Ребрендирањето на земјава како туристичка дестинација со новото уставно име Република Северна Македонија ќе се одвива постепено. Од септември годинава за некои од семските манифестации, дел од промотивниот материјал ќе биде препечатен со новото име, велат од Агенцијата за поддршка и промоција на туризмот. Во моментот државата сте уште се представува со промотивните кампањи со старото име Macedоnia Timeless и Macedonia Your Next Destination, но агенцијата во својот назив го употребува новото име. Во програмата за 2019 година планирали истражување на пазарот и создавање на ново туристичко лого, односно слоган. Затоа овој процес треба да биде мудар и професионален со цел да се комплетира промоцијата и лицето на Република Северна Македонија како туристичка дестинација. Според програмата, агенцијата за 2019 година има предвидено нови видео материјали и промотивна брошура, кој заедно со новото лого ќе овозможат отпочнување на нова кампања за 2020 година. За туристичките работници, ребрендирањето ќе значи и дополнителни трошоци за нив во делот на печатење на нови промотивни материјали. Во изминатите години ние се брендираме како компанија која потекнува од Република Македонија. Во нашите каталози, на нашата веб страница, на нашите социјални медиуми. Се тоа треба да се постепено да се променува и да почнуваме со новото име. На нашите партнери кои до сега ги доведувавме во Македонија, треба да им објасниме зошто се десила таа промена. Не само нашето, него треба и од партнерите во странство да се менуваат целата кампања. Тие вложиле во кампања да рекламираат Македонија, да ја продаваат, да носат гости за Македонија. И сега ќе пишат со новото име. Општинските власти во Охрид велат дека новиот промотивен материјал кој ќе го печатат ќе биде со Република Северна Македонија. Се надеваат на соработка и со грчката страна на некои од семите во иднина. Од Агенцијата за туризам велат дека промотивните материјали со кои во моментот располагаат ќе го дистрибуираат до туристичкиот сектор за истиот да се искористи во текот на оваа година. Од Охрид за Гласот на Америка, Мики Трајковски.